Беше тоа на 16 декември 1869 година, кога е роден Христо Татарчев, основоположник и председател на Македонската револуционерна организација. Христо Татарчев е еден од основачите на Македонската револуционерна организација, член на првиот централен комитет и негов прв председател. Завршил медицина во Цирих и Берлин, а потоа се вработил како лекар во Солунската екзархиска гимназија Свети Кирил и Методи. Бил уапсен во Солунската провала во 1901 година и осуден на 5 години затвор. Умре на 5 јануари 1952 година во Торино, Италија. На 16 декември 1912 година во селото Војница, Велешко, е роден Коле Неделковски, истакнат македонски поет и револуционер. Во 1940 година ја објави првата стихозбирка Млскавици, а во 1941 година и втората збирка Пеш во светот. Умрел на 2 септември 1941 година во Софија при обид на бугарската полиција да го уапси во станот во кој живеел. Останува неразјаснето дали бил фрлен од полицајците или самиот скокнал преку прозорецот на неговата соба. Беше тоа на 16 декември 1922 година, кога двајцата чеси, инженерот Виктор Цајс и банкарот Карел Хусник од тогашното Министерство за трговија и индустрија, го добиваат одобрението за градба на првата пиварница на истата локација на која и денес се наоѓа пивара Скопје. Во 1922 година било купено земјиште од 32.347 метри квадратни, покрај железничката линија Скопје-Ниш, 2 километра источно од Скопје. Истата година е основана индустриското предпријатие Парна пиварница во Скопје. Тие инвестирале сума од 3 милиони тогашни динари, која веќе наредната година била удвоена, а во 1924 година изнесувала 9 милиони динари. Во периодот пред војната, годишниот производствен капацитет на пиварницата бил 35.000 хектолитри пиво, 720 тони слад за пиво и 1500 тони мраз. На 16 декември 1942 година загина Невена Ѓоргиева Дуња, борец на Скопскиот партизански одред. По расформирањето на одредот во ноември 1941 таа заминала во Велес, а потоа во Струмица. Помагала во подготовките за излегувањето на Струмичкиот партизански одред од летото 1942 година. Во мај истата година во отсуство таа била осудена на 7 години строг затвор. Во септември истата година станала борец на Велешкиот партизански одред Димитар Вахов. Загинала во судир со бугарската полиција и Велешката контрачета во Велешко Нежилово. Откако тешко ја ранеле и ја отсекле главата и ја набиле на кол, така ја шетале низ Велешките села за да се заплаши во останатиот народ. За страв пак на граѓаните на Велес, незината глава ја ставиле во еден централен излог. Беше тоа на 16 декември 1945 година, кога во Костур, Егејска Македонија, започна судскиот процес против 106 македонци од градчето Хрупишта Костурско, обвинети за соработка со окупаторот и покрај тоа што повеќето од нив беа борци на ЕЛАС. Некои од нив беа осудени на казна доживотен затвор, а други на временски казни. Беше тоа на 16 декември 1969 година, кога почина Васил Хаџиманов, македонски етномузиколог и педагог. Меѓу најзначајните негови дела се бројуваат зборникот на македонски народни песни, соборски народни песни, македонски борбени народни песни и Моми Тиквешанки. Роден е во Кавадарци на 14 јануари 1906 година. На 16 декември 1993 година, со размена на официјални документи во Скопје, 6 земји членки на Европската Унија, Велика Британија, Германија, Франција, Италија, Холандија и Данска, воспоставиле целосни дипломатски односи со Република Македонија.